Ние ветивме дека еден спектакл ќе правиме во зима, еден во лето. Во зима беше град во градот, новогодишниот дочек. Сега го правиме спектаклот овде, токму на оваа улица. Ова ќе биде најголемиот подиум во тој момент, во тој ден во целиот град. Затоа бих поканал граѓаните, журката на вистина ќе биде прекрасна. Доаѓа DJ Даш Белим, кој што е меѓу првите 10. И тоа сакам да биде како едно ветување од моја страна, од страна на општинскиот центар, дека секогаш ќе носиме еден од водечките DJ. Со ова сакаме да го објавиме некој начин и започнувањето на летото, на журките и така натаму, и дека тоа ќе трае и понатаму, затоа што и центар, и Скопје, и Македонија заслужуваат еден ваков квалитет. Дрес-кодот е црвено-бел и целата декорација ќе биде во црвено-бел. Оно што сакам да го ветам, бидејќи сме во перманентен контакт и со диџејот и со неговата екипа, дека навистина ова ќе биде спектакл и пиротехниката и осветлувањето, затоа цврсто сум убеден дека ваква журка не смее да се препушти.